Тау Серци го има за денес првото прашање, кое што е продолжение на прошла среда и вели дали и колку е штетно кафето и дали е точно дека дехидрира. Воопшто не е штетно кафето, иако многу се среќава по медиуми, односно на интернет статии кои што пишуваат за тоа дека нели толку и толку кафења може да направат проблем, дехидрира и слично. Науката е многу конкретна, барем во денешни услови за тоа. Прва работа, кафето не е штетно, се додека не ти прави вознемиреност и тахикардии, можеби поради присуството на кофеин, нема никаков проблем. Напротив, во кафето има две состојки, едните се викаат на страна, зборуваме од кофеинот, едните се полифеноли, другата е хидроцинамична киселина. Тоа се два одлични антиоксиданси, кои што е многу добро да ги добива твоето тело. Многу голем дел од развиените европски земји, популациите, повеќе од половина од антиоксидансите потребни на дневно ниво ги добиваат токму поради течностите. Конкретно кафе и зелени чаеви. Затоа слободно користете доколку не ви прави проблем. Количините дневни да не надминуваат над 400 мг, а тоа значи од 4 до 6 кафиња. Така да имаш зелено светло, дали дехидрира? Порано и јас сметав дека дехидрира и често имаше правило кое што зборуваше дека со секој испиено кафе треба да пиеш и чаша вода, но кафето исклучиво дехидрира ако има шеќер. Бидејќи кога ќе стигне во дигестивниот систем, е првото разградување, продолжува во црниот дроб, второто разградување и потоа низ крвотокот се ослободува кофеин кој што доаѓа стимулира поголем проток на крв до мозокот и поголем проток на крв до бубрезите, при што се создава поголемо количество на урина кој што треба да се исфрли. Но тоа самото по себе не значи дехидрирање. Многу повеќе дехидрира простиот шекер, односно сахарозата, која што брзо ќе дојде до гликоза и ќе ги исцрпи количините на вода од телото и од дигестивниот систем, отколку што кафето те дехидрира. Така да незасладено кафе и зелени чаеви се одлично нешто кое што е да го имаш како составен дел од твоето секојдневие.